ве информирале членовите на ДИКОТ СДСМ за надоместоците кои што ги добиваат и како вие го коментирате овој начин на работа на ДИКОТ? Добро, еве вака, се работи за исклучителни професионалци кои што имаа сериозна улога во едно сериозно време и ја завршија професионално. Одлуката што ја донесоа, знам дека е законска, но веројатно не е морална и не е етичка. И заради тоа денеска јас го поздравувам чинот кој што го поднесоа сите, а тоа е враќањето на парите назад во буџетот, а истовремено и поднесоа лична одговорност како морален чекор, веројатно заради критиките на јавноста и заради тоа пред кое што беа исправени. Се работи за професионалци за кои што јас сигурно ќе водам грижа и понатаму, но истовремено испратија сериозна порака на морално и етичко однесување, кога јавноста знае да реагира, веројатно заради нетранспарентноста на одлуката која што ја донесоа и веројатно заради тоа што претходно не ја информира јавноста за намерата која што ја постигнаа преку искористувањето на тој член 19 кој што ми возможува дополнителни надоместоци. Дали сметате дека треба да се промени законот и да не се продолжи ваква пракса и понатаму? Секаде каде што законот остава можност за, би го нарекол, дискрециono право на поединец на институција, треба да биде на тапет на јавноста. И мене ми е драго што Македонија разбуде. Јавноста реагира и знае за сите слабости на системот. Само така можеме да се избориме против сите слабости на нашето општество. Јас верувам истовремено дека постојат и механизми на наградување на луѓето кои што се заложуваат и дават придонес за тоа што го работат и тие методи на наградување и мотивирање треба да постојат во општеството, како што треба да постојат методите на санкционирање и казнување. Ма дали сами за себе треба да одлучуваме? Апсолутно, да апсолутно верувам дека треба институциите кои што ги формираат, кои што ги бираат, треба да одлучуваат за наградувањето, не само за случајот судик, туку и за сите други институции. Јас верувам дека судиите треба да бидат доволно платени, мотивирачки и соодветно наградени од институција која што ги бира. Или инспекторите кои што ги вршат контролите на сите слабости вопше. Треба да бидат доволно мотивирани и стимулирани, а сите оние кои што се однесуваат лошо кон задачата да бидат соодветно санкционирани. Само на тој начин ќе имаме корективи во општеството. Го споменавте случајот подкуп. Зошто не сакате со помош на содржината на снимката да докажете дека не сте зимали? Апсолутно сакам целата снимка да се објави, тоа е од самиот почеток мојата главна теза, за да може, како што велам, на транспарентен начин, да јавноста согледа што е во суштина самиот случај. Јас ќе ја докажам мојата невиност на суд заради тоа што не постои подкуп, не постои примање на пари, но сакам да одам и понатаму. Образот е поважен од правичноста на постапката. Јас сум политичар кој што има намера да се занимава и понатаму со политика. Важен е мојот образ и верувам дека судот во соодветна постапка ќе одлучи да објави целата снимка на повидот на јавноста, за да конечно граѓаните видат што е всушност деталите од самиот разговор. Знаете, правиме напори со коалиционите партнери. Министерството за здравство функционира со заменикот, кој што по закон го заменува самиот министер и државниот секретар. Се работи за рефлексија која што веројатно од локалните избори помеѓу коалициони партнери предизвика одредена непријатност и тоа е суштината зошто еве изгубивме 20-тина дена од официјалноста на завршувањето на изборите од кога почнавме да разговараме за министер за здравство. Реков дека денови се во прашање, навистина денови се во прашање да донесеме одлука и за министер за здравство и за пополнувањето на министерот без ресор за странски инвестиции надлежен и за заменикот министер кој што е испразнен од Министерството за образование. Од коалицијата ОДВА најавија тужби за државата ако не се зголеми буџетот за животна средина, има ли можност за такво нешто? Ние стоиме на располагање за се што постои можност да зголемиме финансиски средства за негова реализација, но мора да постојат проекти, мора да постојат конкретни чекори за реализација на буџетски проектирани средства. Јас сум подготвен да правам и ребаланс на буџет во секој момент за прашања важни за граѓаните, екологијата и здравата животна средина и така како се важни за граѓаните. Дали партијата на посебнемето ќе остане на влада? Да, апсолутно. Јас верувам дека се спекулации во делот на тоа што се зборува за пратеникот Весел Мемети. Ние имаме одлична соработка и убеден сум дека соработката ќе продолжи. Благодарам на сите.